Добро вечер до сите слушатели на Угада FM и до сите гледачи на телевизија Ирис. Следите уште едно издание на емисијата Live Cover, во кое мои вечерашни гости ќе ми бидат Филип Стевановски и неговиот бенд. Добро вечер. Добро вечер. А кој е Филип Стевановски и кои се членовите на бендот? Вака, значи јас сум Филип Стевановски. Така? Членовите на бендот од мојата лева страна, значи мојата жена, односно мојата сопруга Ирена Крстевска Стевановска. Потоа на перкуси Стефан Тивчев и бас-гитар Александар Оцеја Коларов. Тоа е бендот кој што веќе постои 6 години, ова е од 2009 година, значи 6-та година ја почнавме. Настапуваме нон-стоп, немаме паузи и тоа е. А инаку, во кој состав започна да функционира Филип Стевановски бенд? Значи ни фали, за жал не успеа да дојде уште еден член од овој бендот кој што ќе го поздравиме, тоа е Виктор Филиповски на тапани, кој што од оправдани причини не успеа да дојде и... Така, вече има како четвор. Како квартет и уствари функционираме као квартет и на почетокот имаше некои мали промени во бендот, но сепак ова е таа стална четворка која што настапува нон-стоп. Ке имат можност слушателите и гледачите да се уверат во вашето музичко знаење и умење. И веднаш стартуваме со првата композиција која што ќе обработите. Тоа е тема од Росана, која носи наслов Ел Талисман. Може да слушнеме како ќе звучи тоа. Just
каков е стилот на музика кој што го свират Филип Стевановски бенк? Бенд, значи каков жар на музика негувате? Па вака, претежно свириме латино джаз, значи на почетокот кога трнавме со нели замислата за овој бенд и она што ќе свираме бенд, трнавме со джаз. Но видовме дека не успеваме многу со джазот, односно нема не е финансиски исплатливо кај нас. Значи на некој нема многу реакција од публиката нема, во Македонија. Нема, значи реално е тоа и тоа е жално што е така и сега на некој друг начин го наметнуваме джазот на луѓето. Значи многу време размислував за тоа и размислував како тоа да го направам и на некој начин, значи на примамлива музика која што значи може секој увода да го слушне. Го направивме тоа за нели да може да го слушне секој, а сепак импровизациите се джез. Тоа значи вклучуваме значи ритмот е нели латино джез ритмови и сето тоа, така разработуваме претежно тој стил на музика. Значи претежно джезот. Значи джезот доминирано сепак стиловите во джез. Значи джез е едно, значи стебло е едно дрво, сега гранки имаме распределени кај што ние обично свириме латино, фанк. Значи така, некој диско ритмови, значи вечерва се договоривме неколку латино джез теми да отсвирите, да, и сега нарете и втората тема, тоа е тема од Pink Martini која носи наслов Лили. Може да слушнеме како ќе звучи тоа. Lili, please start to call her.
уверивме дека Филип е мултиинструменталист, свири на повеќе инструменти, е пијано, тромбон, на кои други инструменти свири Филип? Па, сите сродни инструменти на тромбонот, односно баритон, бас, туба, значи тие се сродни инструменти, алт тромбон исто така. И како втори инструмент, значи први инструмент ми е тромбон, втори инструмент ми е клавиатурата, односно. Така, впрочем ти си и со музичка академија. Да, со музичка академија. Да, имам завршено две музичка академии, едната е за класика, другата е за джез, за тромбон и магистер сум на джез студии, нели одсек тромбон. Така да, тоа. Сепак во Филип Стевановски бенд свириш претежно на пијано и тромбон, така? Да, да, значи пијано и тромбон, да, значи многу почесто можат да ме чујат на пијаното, бидејќи немаме друг инструмент кој што е хармонски за да нели да го прати тромбонот. Овде е бас гитарата, бас гитара, перкусиите и вокалот се разбира. Така, да. Добро, следува следната композиција, тоа исто така тема од Pink Martini која носи наслов Tempo Perdido, така. Може да слушнеме. Lágrimas, eu não te consigo perder.
Уверивме дека одлично ги свирите овие латино-джез композиции, меѓутоа, дали свирите нешто авторско, дали имате авторска музика? Да, значи вака, јас, то првото CD кој што е издадено на овој бенд е со авторски композиции, кои што веќе се издадени уште 2009 година, крај на 2009, почеток 2010. Така да, следната композиција што ќе свириме е моја авторска композиција, која што не е издадена, и кое што допрва ни во план, значи да го издаваме, да, значи не, нешто ново кое што е посветено и напишено за мојата сопруга, се вика Ири Самба, инструментална верзија. Ке можат слушателите и гледачите да ја слушнат таа композиција. Ке можат да слушат, по неја и е крстена, така да, интересна самба која што има интересна темичка. Меѓутоа, еве спомена дека во 2009-та имате издаден албум. Дали имате други албуми? Значи вака, се на се имаме еден авторски и 4 имаме кои што се со кавер. Значи тоа се преработки кои што се застапени босанова ритмови, самба ритмови, фанк, реги имаме на некој од нив, така да има повеќе значи стилови кои што се вметнати. Колку композиции има на авторскиот албум? На авторскиот има 7 композиции кои што се сите значи авторски, некои се во етно джез, значи ритм имаме застапено 7-8 чочек ритм и слично, значи некој етно джез стил кој што има 12 гости на него. Така да, тоа е прилик. А останатите 3 албуми се кавер? Останатите 3 се кавер од квартетот, значи од квартетот, само што тогаш се снимени со тапани, на кој што свири Виктор Филиповски тапани на 2 и на едниот свири Филип Крстевски. Така да, тоа е од каверите, каде што имаме таму исто преработка направено на македонско девојче, интересна преработка. И каде се снимаат овој албум? Па, значи првиот се снимаше тука во Штип, со Зора Настов, вториот и третиот се снима во Скопје, значи во студиото Chicken Madness, а последниот го снимав јас во моето значи студио во Fis Records, така да. Тоа е тоа. Тоа е. Еве сега слушателите и гледачите ќе имаат можност да слушаат токму композицијата Ири Самба од Филип Стефановски бенд. Може да слушате.
Каква е реакцијата на публиката на вашите настапи, Широ Македонија? Па, со оглед на тоа дека свириме забавна интересна музика и која што е за играње... Еве, најпрво споменал дека тешко е прифатлив джезот, само како джез. Па да, джез како джез, да свириме свинг, да свириме джез стандарди е многу тешко прифатлив. Значи, дури е редко веќе да има нели джез бенд кој што стално свири, да кажеме, нон-стоп секоја недела или дури се бројат настапите еднаш месечно дали има, освен на фестивали, нели, тоа е нормално. Кај нас е многу добро бидејќи оваа музика која што е за играње и која што може да ја прими секој ум. И затоа е многу многу убаво и кога ги гледаме, значи публиката која гледаме дека игра, дека ужива на нашата музика, нормално и ние уживаме и откачуваме понекогаш. Значи секогаш е весела публиката секоја на вашите настапи. Да, па не може на ваков разигран ритам и музика некој да биде равнодушен и да се стои, значи буквално има фидбек. Каде свирите? Па на секаде, значи на секаде. Мисле цела Македонија, така. Македонија, стално одиме за Косово, во Приштина, значи свириме стално, има патувано за Србија, Бугарија. Каде има потреба? Значи секаде, буквално секаде. Одлично, сега следува и следната композиција. Тоа е тема која носи наслов Джелем, позната стара тема. Вечерва во преработка на Филип Стевановски бенд. Да слушнеме како ќе звучи тоа.
Спомена дека на првиот авторски албум 2009 година имате соработувано, значи со повеќе изведувачи, со кои имате соработка сега до сега? Па вака, од Штип имам соработувано со Коце Мицанов, кој што е наистина инструменталист, саксофонист и пианист, кој што се што имам научено буквално од него. Еден од добрите музичари во Македонија. Да, и целото негово школо, буквално од него имам крадено и учено се. Значи тој свири саксофон на тој албум, потоа хармоника Јордан Костов, Зора Настов флейта и ред други музичари. Значи многу гости, 12 гости кои што навистина звучеше многу интересно, се работеше многу, да кажам, долго и многу напорно беше, ама успеа се да се склопи и да биде како што треба. А на останатите, например, на некои други настапи, дали соработуваш? Да, значи, делот од тие музичари, како што и Кире Денов, бас-гитара, Јоце Панев, тапани и слично, имаме соработувано, имаме свирено и нели концерти, и свирки, и настапувано на Виноскоп и Пиволен со нив, така да, навистина добро испадна сето тоа, тој проект, и нормално дека првиот момент кога испадне некој проект за со нив да се настапува, нормално дека соработува. Сега за сега освиривте 5 композиции, меѓутоа шестата тема која што ќе освирите е позната македонска поп тема, која беше и победничка на Маквест 92-та, ми се чини. Тоа е тема од Олгица Христоска, која носи наслов "Свирете ја зајди зајди". Меѓутоа вечерва ќе слушнеме во карактеристична изведба на Филип Стефановски. Слушате нешто интересно. Може да слушнеме. Веќе топлина на друга тава.
Освен редовните свирки кои што ги имате, дали имате настъпи на некои манифестации, по големи манифестации и евенти? Значи, настъп имаме до сега, настъпуваме на много фестивали, меѓу кои што се, значи Пиволен Скопје, потоа Пивофест Прилеп, Виноскоп Скопје, Винофест Кавадарци, значи сите тие пивски, по-големи настъпи, да, каде што имаме уште еден проект кој што е доста интересен, овој стил на музика, значи латино стил, со обработка на 13 музичари, значи тоа е со плех оркестарот на Ускакан, кој што се една така од по-големиот оркестар и едни од по-добрите кој што ја освои и Гуча, Златна труба на Гуча. Така да имаме еден проект со нив кој што има настапувано и тука во Штип на Пастрема Илијада, потоа на Баскерфест и на многу фестивали кои што... За предпоголема публика. Да, што наистина звучи многу мокно. Много. И како беше ефектот публиката, како реагираш? Па, многу интересно, значи тоа да се доживе, каде што ќе ви свират 8 дувачи одеднаш, значи тоа е нешто страшно добро, многу добро. Одлично во секој случај и сега следува и предпоследната композиција за вечера, исто така македонска тема. Да, до крајот ќе обработите уште две македонски композиции и оваа доаѓа од Макфест, тема која ја испеа Игор Джамбазов и која носи наслов Време за плачење. Ше да слушнеме. Thank you.
Кои се вашите планови за воидина? Има многу. Вака, до јуни месец имаме некоја дата поставена која што сакаме да извадиме уште две CD-а, која што едното ќе го довршиме еден проект започнат со делот овие композиции кои што ги свиревме од Талисман Джелем Джелем, значи нешто по латино, да, значи кавер верзија која што мислам дека има и нешто авторско. Второто ќе биде едно со овакви преработки македонски евергрини, значи заборавени композиции кои што наистина се заборавени, да време за плачење треба да се оживеат. Значи нешто во овој стил повторно ќе биде, значи во латино, во боса нова, значи тој тоа отприлика стил што ние си го работиме. Значи тоа ние некаде до јуни. И имаме еден поголем пројект кој што го најавам веќе многу време и веќе кое што се спрема и се крчка на некој начин, тоа е авторско. CD кои што исто така треба да излезат, мислам дека ќе бидат две CD-а, едното етно джез, едното баш буквално джез. Кога джез треба да биде готово тоа? Па не знам, значи тоа не го брзам и гледам да полека да биде квалитетно и да се издаде за некоја поголема куќа, ако успееме да го направиме тоа. Одлично, ви посакувам среќа во вашите планови. Благодарам и на вас. Бевте одлични, морам да признаам. Ова беше и се во ова издание на Live Cover, еве сега за крај. Гледачите и слушателите ќе имаат можност да ја слушнат и последната композиција за вечерва. Тоа е песна од Тамара Тодевска, која беше испејана пред неколку години на Макфест и која носи наслов «Тажна љубов, среќна песна». Кај си и што си, со кого не сакам да знам.